Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме желе од јагоди во чаша. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 500 мл сок од црвено овошје, една рака свежи јагоди, 20 грама желатин во прав и малку шеќер по желба. За подготовка на овој рецепт користиме лимано лонецот и правоаголна тава. Подготовката на ова желе е навистина едноставна. Загрејте го овошниот сок и додавајте го желатинот полека. Мешајте додека убаво да се растопи. Додадете малку шеќер, доколку сокот има горчлив вкус. Измијте ги и сечкајте ги јагодите на тенки парчиња. Неколку јагоди сечете на 4 дела. На дното од чашите ставете ги парчињата јагоди и врзни фистурете од оладеното желе колку да ги покриете. Чашите ставете ги во фрижидер најмалку 6 часа. Меѓутоа, доколку имате време, најдобро би било да остана цела ноќ. Во правоаголна тава ставете 16 парчиња јагоди на еднакво расстојание и полека прелијте ги со мешавината од желе. Внимавајте, желето треба само да ги покрие јагодите. Тавата ставете ја во фрижидер исто така, најмалку 6 часа. Време е за сервирање. Извадете ги чашите од фрижидер и ставете ги на бела чинија. Со нож внимателно исечете го желето кое е во тавата на коцки и истите ставете ги на чинијата како декорација околу чашите. Слободно обидете се со друг вид на овошје и други бои на сок. На јагодите исто така можете да додадете и малку свежо нане или пак да украсите со шлаг и бисквити. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и споделите.